За жал, многу малку од проектите кои што ги имаме финансирано доаѓаат од надвор од Скопје. Верувам тоа е и поради тоа што во Скопје е се најголем дел од бизнисите лоцирани и можеби се по, да кажем, проактивни во тој дел. Меѓутоа имаме голем интерес кога ги правиме инфосесиите низ Македонија и се обидуваме да им ги доближиме можностите на компаниите од другите градови да полесно се запознаат, да им предочиме кои им се можностите и да дојдат да аплицираат во фондот и да добијат средства. Титово е секогаш на мапата. Секоја година кога имаме отворен повик, доаѓаме тука и ги презентираме можностите, им објаснуваме на компаниите како да ја пополнат проектната апликација, на што да обрнат внимание, совет им даваме во таа насока. Во соработка со Полошкиот плански регионален центар за развој и научно-технолошкиот парк во Универзитетот на Југоисточна Европа. Досега сме организирале серија настани се со цел да им помогнеме на компаниите од Тетово да полесно дојдат до средства. Апелираме преку вашава телевизија да дојдат на настанот кој што ќе следи во Тетово на 21 март. Во рамки ќе биде на Центарот за регионален развој од Полошкиот регион и се надевам дека ќе им биде корисен на компаниите. Меѓутоа, секогаш кога доаѓаат на овие инфо настани, би требало претходно да се подготват за да ги искористат максимално тие и тимот кој што доаѓа таму и да им ги постават прашањата кои што се нејасни. Нашата целосна апликација, повикот со сите детали, како се доделуваат средства, како се оценуваат предлог проектите, што треба да се пополни, кој оценува, кои се критериумите и колку бодови носат, што следи по завршување на проектите. Сето тоа е објавено на веб страната на фондот. До 3 мај е отворен овој четврт повик и се надевам дека ќе имаме поголем број на апликации од овој регион на четвртиот повик и дека некој од нив ќе биде и корисник на средства. Оние што нема да може да дојдат на настанот, ги поканувам да дојдат во Скопје, во канцеларијата за информации на фондот која што се наоѓа во централното градско подрачје или пак да се јават на некој од телефоните на фондот и директно да постават прашање.